Безбедност, почитувани ректори, почитувани професори, пријатели, дами и господа. Дозволете ми на самиот почеток да истакнам дека навистина ми причинува чест и задоволство што повторно сме заедно. Овој пат во име на еден голем повод, четири децении постоење и работа на вашата и наша реномирана институција, Факултетот за безбедност при Универзитетот Свети Климент Охридски. Четири децении екзистирање на оваа високообразовна институција од оваа дистанца, барем за мене, значат голема истрајност, самопрегор, научно љубопитство, истражување и секако воспитување и образување на генерации академски граѓани. Но ваквото CV сепак не би било целосно доколку не се спомнат мноштвото научни и стручни трудови од областа на безбедноста или пак активната експертска партиципација во многуте нормативни и практични решенија според кои денес функционира оној институционалниот дел на системот што ја третира проблематиката на безбедноста. Сето тоа, почитувани, на еден или друг начин претставува драгоцена општествена контрибуција на оваа високообразовна установа, вткаена во развојот на македонското општество во целина. Можеби од аспект на временскиот фактор, 40-тите години постоење и работа е кус период. Но јас сум длабоко уверен, а тоа го покажува и портфолиото на вашата институција, дека времето во овој случај е ирелевантен фактор во споредба со резултатите и значењето што овој факултет го има за развојот и надградбата на безбедносните стандарди, норми, сознанија, не само во контекст, на пример, на професионалното функционирање на Министерство за внатрешни работи, туку генерално во структурирањето на она што значи безбедносна култура и образование. Почитувани, дозволете ми на крајот уште еднаш, искрено во свое и во име на Министерството за внатрешни работи, во кое што денес работат многу ваши студенти, да ви го честитам јубилејот, да ви посакам иднина со која сите, и вие, и ние ќе се гордееме. Благодарам.